тоа представува систем од конвенции и препораки кои се усвојуваат од страна на Меѓународната конференција на трудот во изминативе веќе 96 години и досега од самото формирање на Меѓународната организација на трудот се има над 180 конвенции кои се донесени од страна на таа конференција, од кои Македонија има ратификувано 77 конвенции, што представува прилично голем процент. Оно што е интересно во изминатите 25 години на независност на Република Македонија, дека во изминатите 5 години е најголемата фреквенција на ратификување на конвенции на меѓународни стандарди на трудот, односно во изминатите 5 години се ратификувани 7 конвенции. И би сакал да посочам што представува ратификувањето на една конвенција, што значи тоа за една земја, за правата на работниците во таа земја. Тоа значи дека секоја земја со ратификувањето на една конвенција презема две обврски. Прво, дека таа конвенција ќе ја примени во собствената држава, и второ, дека таа ќе подлежи на системот на супервизија на Меѓународната организација на трудот. Па затоа по сите однос на сите овие ратификувани конвенции, секоја година владата на Република Македонија изработува извештај за нивната примена во законодавството и во практиката, кои ги испраќа до комитетот на експерти на Меѓународната организација на трудот, кој прави ревизија на тие извештаи. Оно што е интересно, бидејќи ние сме трипартитна организација, односно организација каде што подеднакво се застапени владите, синдикатите и работодавачите, дека секоја влада пред да ги испрати таквите извештаи, обврзана истите да ги испрати до организациите на работодавачи и до синдикатите за нивни мислење и видувања на состојбите кои се урегулирани со соодветната конвенција. Оно што комитетот на експерти го прави врз основа на таквите извештаи, издава директни барања до владите на соодветната држава, доколку увиди дека законодавството или практиката во однос на одредено право е поразлично од ратификуваната конвенција, се испраќа директно барање до владата за измена на соодветната легислатива или соодветната практика со цел усогласување со веќе преземената меѓународна обврска, односно ратификувањето на една конвенција. Конвенциите се делат на технички конвенции, на приоритетни конвенции и на фундаментални. Република Македонија ги има ратификувано сите 8 фундаментални конвенции кои ги регулираат правото на слободата на здружување и правото на организирање, за забраната на најлошите форми на детскиот труд, забраната на принудната работа и еднаквите можности на мажите и жените за недискриминација при работа и за еднакво плаќање за работа од еднаква вредност. Во Република Македонија до сега извештаите редовно се испраќаат од страната на Република Македонија, но до сега од страна на синдикати и работодавачи недостасува тој дополнителен инпут, односно нивно видување на примената на одредена конвенција, односно на одреден меѓународен стандард, дали најчесто се работи поради недостаток на технички капацитети за увид во состојбите или пак за недоволен интерес од страна на организациите на работодавачи и синдикатите, не можам да кажам, но ние како организација работиме на закнување на нивните капацитети, токму на ова прашање, да може да ги искористат механизмите на Меѓународната организација на трудот за напредување на работничките права или правата на организирање на страната на работодавачите. Во Република Македонија, генерално, сите ратификувани конвенции се применливи директно во македонскиот правен систем, односно секој работник може да се повика на ратификувана меѓународна конвенција пред соодветниот суд во Република Македонија, кога смета дека некое право кое е регулирано со таа конвенција им е нарушено. И постојат такви случаи во македонското законодавство, каде што суди донесувале одлука врз база на ратификувани меѓународни конвенции од страна на Република Македонија. Ваквото законско решение како што е сега има импликации во односи да речеме и во родовиот јаз во платата, во заработувачката меѓу мажите и жените, затоа што ако земите во текстилна и во кожарска индустрија, околу 90% од работените се жени. Самото решение на минимална плата која е на пониско ниво од останатите од сектори во Република Македонија значи дека тие 90% од жени кои работат во тие сектори заработуваат помалку од останатите сектори каде што речеме се доминираат мажите. Таквите законски решенија ние ги укажуваме на владата, даваме техничка поддршка на синдикати и работодавачи за подобрување на легислативата и целосно согласување со меѓународните стандарди на трудот. Во Република Македонија има два синдикати кои се членки на Меѓународната конфедерација на синдикати, тоа се Сојузот на синдикати на Македонија, Унијата на автономни синдикати на Македонија. И двата синдикати се конституенти на Меѓународната организација на трудот и редовни учесници на Меѓународната конференција на трудот во
Женева при што учествуваат при донесувањето на сите нови стандарди, на сите нови конвенции. Работата на синдикатите или на организациите на работачи, бидејќи понекогаш има земји во светот каде што се нарушуваат и правата на организирање и слободно здружување и организирање на организациите на работодавачи. Е, зависи од силината на тие организации, зависи од тоа колку тие умешно ќе успеат да ги скористат во рамките на еден правен поред. Она што ние можеме да направиме е да докажеме доколку постои неусогласеност во легислативата со усвоените меѓународни стандарди,